66-годишен Велешанец не успеа да преживе од повредите што нему и на уште 4 членови на семејството им ги нанесе најблискиот сосед. Крвава драма се случуваше ноќеска во Велешката населба Црна Џамија. 46-годишен маж во околу 2 часот по полноќ ја скрши вратата и влегол во домот на семејството Најдови. Сочекан влегол во собата на ќерката на сега починатиот и почнал да ја удира, а кога родителите истрчале да го спречат, ги нападнал и нив. Братот на повредениот, на собственикот на куќата, кој живеа на долниот кат и неговата снаа, веднаш се качиле горе, откако слушнале повици за помош, со намера да им помогнат. Но насилникот веднаш и нив ги нападнал и ги повредил и тука останале на подот. На сите им нанел тешки телесни повреди, па заминал во својот дом и на Фейсбук објавил статус, во кој соопштува дека решил да ги убие, како што наведува, своите монструми. Јас вечерва прекинав да ќутам, 47 години од како бев неми глув, се решив да ги убиам моите монструми, а моје мислење е дека се монструми на целото општество. Се што ќе слушнете лошо за мене од овој момент па натаму ми е натоварено од токму овие монструми, напишал нападачот на својот Фейсбук профил. Сите петмина повредени се пренесени во Велешката болница, каде 66-годишниот Димче им подлегнал на повредите, а неговата сопруга во животно загрозувачка состојба е пренесена на неврохирургија во Скопје. Трета жена е донесена со тешки телесни повреди, со крварења во поглавината, со многу рани, едно 5-6 рани поопсежни по главата и со скршеница на левата шака. Друга девојка е донесена со повреди исто така на глава, со повеќе отворени рани на главата и маж со мноштво повреди по глава и врат без скршеници по глава или по телото. Двете семејства не комуницирале, но никогаш меѓу нив немало расправи и тензични ситуации. Соседите велат, нападнатите биле исклучително мирно семејство, но не ни помислувале дека на ваков чекор може да се одлучи и нападачот. За Најдови се многу добри луѓе. Од татко му кој ќе почнеш, до деца. Има многу бав живот сега. Детето зборне не имаше, рекло, ама беше многу повлечено. Оно значи собирало, во него собирало и еве на нив се истурио. Е сега од чој и како е? Шо собирал, никој не му знае, не искажал на никој. На мравата не газеш и никој не очекуваше вако нешто. Паш ногеско двае нешто, се случи што се случи, за жал се случи. Причината он си ја знае. Увид на местото изврши СВР Велес и надлежен јавен обвинител. Нападачот е приведен, а доставен е и предлог за определување мерка притвор. Обвинителството издаде наредба за подигнување на сите материјални докази од местото, а телото на починатиот е предадено на обдукција.